Почитуван амбасадоре Килиан Вал, шеф на мисијата на ОПСЕ, почитуван министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, почитуван претседател на Здружението на јавни обвинители Елвин Вели, почитувани јавни обвинители и претставници на Министерството за внатрешни работи, почитувани присутни и гости, почитувани медиуми. Со денешното потпишување на протоколот за соработка помеѓу Јавното обвинителство на Република Северна Македонија и Министерството за внатрешни работи, дополнително се зајакнува нашата меѓуинституционална соработка со цел да се овозможи што поефикасна борба против криминалот. Усвојувањето на последниот закон за кривична постапка во целост ја промени улогата на јавниот обвинител во предистражната и истражната постапка. Сега во негова надлежност е координацијата на сите истражни дејствија и на сите делови од правосудната полиција, вклучително и на припадниците на Министерството за внатрешни работи, а со цел да се овозможи ефикасна и брза истрага и прибирање на сите докази неопходни за кривичен прогон. Оттука, нашите две институции во секојдневната работа неминовно се упатени на тесна соработка и на заеднички дејствија со цел да се спречат и разоткријат сите кривични дела и нивните сторители да бидат изведени пред лицето на правдата. И во таа насока имаме навистина многу резултати. Во текот на 2022 година јавните обвинителства во државата примија нови кривични пријави против речиси 20.000 познати полнолетни сторители на кривични дела, како и против над 1000 деца. Над 70% од овие кривични пријави се поднесени токму од Министерството за внатрешни работи, што укажува на важноста на нашата меѓусебна соработка и координација во постапувањето. Протоколот кој го потпишуваме денеска дополнително ќе ја динамизира нашата работа и ќе го усогласи нашето работење во сите сегменти. Особено значајно е, на пример, операционализирањето на формирањето на тимови од полициски службеници за постапување во предистражната и истражната постапка. Или подеднакво важна е координацијата при примената на посебните истражни мерки. Сите овие се битни елементи кои влијаат и ја одредуваат ефикасноста на нашето постапување во конкретни предмети. Граѓаните од нас очекуваат да соработуваме и да им испорачуваме ефикасна правда. Само обединети на фронтот против сторителите на кривични дела можеме да постигнеме резултати со која ќе ја вратиме и засилиме довербата на јавноста во институциите на системот. Со цел јакнење на тој фронт, Јавното обвинителство во последниот период потпиша меморандуми за соработка и со други институции, вклучувајќи го и Државниот завод за ревизија и Државната комисија за спречување на корупцијата. Идејата на сите овие документи е да ги зајакнеме внатрешните државни механизми за ефикасна борба против криминалот. Од тие причини би сакал во името на Јавното обвинителство наискрено да се заблагодарам на мисијата на ОПСЕ во Скопје, која, како и многу пати претходно, така и сега ги препозна потребите и го потпомогна овој процес на меѓусебно усогласување на меморандумот со Министерството за внатрешни работи. Секако, тука се исклучително важни и заложбите на Здружението за јавни обвинители, за кое знам дека во следниот период планира и други проекти со цел унапредување на поефикасни стандарди на јавнообвинителското постапување. Од името на Јавното обвинителство пак би сакал да порачам дека како институција ќе се заложиме за поцелосна имплементација на документот што го потпишуваме денеска. Благодарам.